Денеска со Општествената организација Lions Газибаба доделивме 12 апарати за мерење на шеќер на социјалните категории на граѓани од општина Газибаба, со цел за да можат превентивно во нивната болест да реагираат во одредувањето на терапијата, контролирањето на нивото на шеќерот во крвта, како и да ги спречат можните последици од зголеменото ниво на шеќер во крвта. Ова не е само наша прва акција со Lions Газибаба. И во изминатиот период ние како општина имавме ограничени средства во делот на помош, во делот на пакети од исхрана, делот во пакети од лични средства за хигиена, каде што исто така на социјалната категорија на луѓе и ги поделивме заедно со Општествена одговорна заедница. Ги повикам и сите општествено одговорни заедници на територија на општина Газибаба во период кој што ни следи да се вклучат во најразновидниот вид на активности кои што ќе ги имаме со цел на категоријата на стари изнемоштени лица или лица кои што им се потребни здравствени услуги во нивните домови, кои што не можат да набават своја терапија, да измерат крвен притисок, да си намерат основни намирници, како и елементарните работи кои што ќе бидат во обезбедување на нормален живот и услови во своите домаќинства, да излезат во пресрет каде што ќе покажеме пред се хуманост на дело и да им покажеме дека навистина дали се тоа 12, 15 или било која категорија на луѓе од различен тип на болест, ќе треба да поведеме општествено одговорна задача, пред се како општина, како луѓе, затоа што солидарноста и хуманоста ќе ни бидат на прво место. Ќе го правиме тоа и понатаму, со најразличниот вид на категории на луѓе кои што им е неопходна таа помош, со цел да им излеземе во пресрет и заеднички да ги делиме и добрите и лошите работи.